пратениците на ВМРО-ДПМН и коалицијата немаат ама баш никакво право со блокадата на парламентот да ја загрозуваат и понатаму екзистенцијата на земјоделците кои што ги немаат добиено субвенциите за ланската, но и за неколку претходни години. И тоа само и само за да го заштитат криминалот и нафтените платформи на браточетската фамилија. Само заради натаму да дозволат до последен ден да ги крадат граѓаните. Итно мора да се овозможи формирање на новата демократска и реформска влада, која што ќе го реши проблемот со исплатата на субвенциите на земјоделците и ќе им овозможи не само редовни, туку и повисоки, навремени субвенции, но и достоинствена земјоделска дејност од која што ќе можат достоинствено да живеат. Екзистенцијата на илјадници земјоделци е сериозно загрозена затоа што несериозни кадри на ВМРО-ДПМН и коалицијата ги узурпираат институциите и си ја префрлаат одговорноста, а ги користат процедурите како изговор, за да не им ги дадат субвенциите на овие луѓе на кои што го имаат тоа заслужено, субвенции кои што им следат по закон. До сега се сменија тројца директори на платежната агенција, а исплатата на субвенциите никако да почне. Веде директорот на платежната изјави дека има подпишано налози за исплата и дека субвенциите ќе бидат исплатени. Министерството за финансии пак известува дека нема добиено комплетна документација со налози за да се изврши исплата. Исплата која што ќе зависела од состојбата на трезорот и од тоа дали има или нема пари во буџетот. Ова е безобразно поигрување со маката на земјоделците, кои што трпат за леп, додека Мијалков и Груевски се шират и во нафтениот бизнис, а нив ги штитат во собранието пратениците на ВМРО-ДПМН и на коалицијата. Но и Ѓорѓе Иванов, кој што против уставно не го доделува мандатот за состав на влада на мнозинството во парламентот. Да имаше нова влада во овие 110 дена, земјоделците веќе ќе почнеат да добиваат изголемени субвенции. Ќе земаат 30% повеќе за секој ново грло и 20% повеќе за секој нов хектар. Ќе има зголемени субвенции и за нафта, односно веќе ќе беше воведена и поевтината земјоделска или зелена нафта. Земјоделците кои што ги исполнуваат условите за паушално одоначување ќе беа ослободени од плаќање на данокот. Доцнат и реформите за младите фармери кои што се заменуваат од земјата секој ден. Тие ќе добиваат државна поддршка при купување на првото стадо, ќе имаат зголемени субвенции и ќе беа ослободени од закуп за земјоделско земјиште. И тоа можеби ќе ги предомислеше да не го напуштат семејството и да не го бараат излезот надвор од Македонија. Ова се само дел од мерките со кои што новата реформска влада веќе можеше да им помогне на земјоделците. Затоа укажуваме уште еднаш дека мора итно да проработи здравиот разум, да се остават на страна личните интереси на сметка на интересите на граѓаните и на целата држава. Да се деблокира работата на собранието веднаш, да се избере председател на парламентот уште денес и да почне со работа новата демократска и реформска влада која што ќе работи единствено во интерес на сите граѓани на државата. Благодарам, повелете со прашање. Граѓаните на изборите на 11 декември дадоа поддршка за промени, дадоа поддршка за живот и дадоа поддршка за правдата и реформите во државата. 700.000 граѓани се изјаснија за овие крупни реформи кои што следат во државата. Тоа апсолутно мнозинство во државата е преточено во 67 пратенички мандати и никој нема право да ја блокира работата и на собранието
и никој нема право да ја блокира работата токму на ова мнозинство во собранието, кое што е легитимно, кое што е демократско и мнозинство кое што ќе избере председател на собранието и ќе избере влада на Република Македонија. Она што го штитат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, вчера гледаме дека се нафтени платформи, денеска гледаме дека се милионски тендери на фамилиарни фирми поврзани со врвот на ВМРО-ДПМНЕ, со пратениците и со функционерите на оваа партија. Единственото нешто што го прави ВМРО-ДПМНЕ е блокада на собранието за да се зацкријат криминалите во овие 10 години. Но одговорност ќе има, правда ќе има, парите ќе ги вратат назад кон граѓаните и во Македонија ќе функционират независни институции кои што ќе работат единствено за интерес на сите граѓани на државата. Она на кое што повикуваме првин да се прекине со злоупотребата на реплики на пратени кои што доаѓа од иста пратеничка група. Тоа е она блокада на собранието. Блокадата не е од процедуралните забелешки кои што се злоупотребуваат од пратениците во овој момент. Блокадата настана кога на секој говорник од ВМРО-ДПМНЕ се јавуваат 50 репликанти токму на истиот говорник. Тоа е спротивно на член 89 од Деловникот, кој што вели дека репликата е единствено во случај кога има одредено недоразбирање и кога се исправа неточно изнесен наод во говорот. Не слушнавме ниту едно исправање, туку напротив согласување со сето она кое што беше изнесено. Не може на предлог за комисија за избори и именувања, на кој што прв е потпишан Илија Димовски, и стои за целиот состав на таа комисија, која што треба да работи, една недела да го слушаме во парламентот токму Илија Димовски. А не слушнавме со што не се согласува. Не се согласува со предлогот кој што е потпишан од негова страна. Ние, СДСМ, Коалицијата за живот во Македонија, сме спремни за дебата во собранието и во институциите, но и надвор. 10 години повикуваме на дебата, 10 години се тие ВМРО-ДПМНЕ кои што одбегнуваат и бегаат од дебата и во медиумите, и со новинарите, но и со политичките противници. Но оваа седница на собранието е свечена, оваа седница е конститутивна и вон здравиот разум е да се блокира на ваков начин. Тоа се прави единствено за да не продолжи, односно да не функционират нормално независните институции, тоа е специјалното јавно обвинителство како прва независна институција, да нема реформи во делот на правосудството во државата, да нема генерален реизбор на судии, да ги узурпираат институциите, се со цел да го штитат криминалот на фамилијата на власт. Бидете убедени дека СДСМ и нашата коалиција за живот во Македонија ќе ги искористи сите инструменти и убеден сум дека овој циркус кој што се случува во собранието, кој што беше добро да го видат граѓаните за да видат за какви луѓе гласале, за да направат разлика кои се луѓето кои што се тука во собранието за да нема промена на устав, за да нема никакви федерализации, кантонизации, да не навлагаме во прашања за кои што нема никаков договор, туку напротив да ги спроведеме сите реформи единствено во интерес на граѓаните. И бидете убедени дека нашите следни чекори одлуки ќе одат во правец на брз избор на председателот на собранието и што побрзо формирање на реформска и демократска влада предводена од председателот на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија Зоран Заев. Кои се тие чекори бидејќи со овие дебати влегувате во шемата за ukidање на собранието? Апсолутно не е точно дека со нашите изјаснувања во собранието, тоа го потврдува само огромниот криминал зад кој што стојат пратениците на ВМРО-ДПМНЕ и оваа блокада. Блокадата на парламентот е токму од тоа што на конститутивна седница за комисија за која што сите сме се согласиле за составот, вклучително и Илија Димовски, како прв потпишан, токму за таа точка на свечена седница се пријавени 50 пратеници на ВМРО-ДПМНЕ за говор
И на сите тие имаме уште по 50 реплики и контралеплики. Тоа е блокадата на собранието, а ние процедуралните забелешки апсолутно ги користиме се со цел да на јавноста и стане јасно дека се крши и Уставот на Република Македонија, се крши и деловникот, дека ова криминално раководство на ВМРО-ДПМН е спремно да ги погази сите уставни документи, Уставот на државата, се со цел да го заштити криминалот. За сите наши чекори јавноста ќе биде информирана веднаш штом ќе бидат преземени. Апсолутно, 67 пратеници дадоа подписи да се одблокира собранието, а не да се блокира. 67 пратеници, што е многу повеќе од мнозинството во парламентот, ќе обстанат на одредбата дека мора да се деблокира собранието, дека мора да се избере председател и дека мора да се избере новата реформска влада во Република Македонија. И никој тоа мнозинство, демократско мнозинство во парламентот, не може да го попречи токму во работата, функционирањето на она за кое што сме тука. Тука сме за да работиме во интерес на граѓаните и ќе ги преземеме сите чекори кои што ќе значат деблокирање на собранието, избор на председател и избор на реформска влада. Кога може да се очекуваат овие чекори? Јас кажав дека за сите ставови и одлуки веднаш штом бидат изградени како оперативни чекори за делување во било која насока, ќе јавноста како и до сега за било која наш став и одлука ќе биде информирана. Веднаш штом се создадат услови, штом како коалиција, како подписници, токму на тој документ со кој што бараме формирање, деблокирање на собранието, како документ со кој што и подписи од 67 пратеници побаравме изборна комисија за прашањата на изборите, менувањата, веднаш ќе информираме јавноста за она што значи начин како да го одблокираме собранието, институциите во државата. Јас сум убеден дека граѓаните не можат повеќе да трпат, трпението на граѓаните е при крај, граѓаните губат од секојдневната дебата и со трошењето на народните пари, но и губат во мерките, реформите, законите за кои што сме обврзани да работиме тук. Меѓу другото и за земјоделците, и за младите, и за студентите, за сите граѓани, реформските закони кои што се дел од нашата владина програма. И верувајте дека нема долго да трпиме токму еден ваков терор врз институцијата собрание од било која страна. Ќе направиме се што е во наша моќ да собранието се деблокира, да работи нормално, да функционира и да формираме нова реформска демократска влада во државата.